Томас Џонс Вудвард е роден во Јужен Велс, Велика Британија. Тинејџерските години ги минал како обичен работник преку ден, а пеејќи по клубови преку ноќ. Кон средината на 60-тите години се запознава со текстописецот и менаџер Гордон Милс и ја снима неговата номера It's Not Unusual, што потоа се продава во 3 милиони копии и после влегува во светот на славните. Познат по моќниот глас и сексипил, Том се карактеризира и со флексибилност и разновидност. Well, I love to listen to music and I want to know what's going on. And I've always been into sound. Сакам да слушам музика, да сум во тек, уште од почетоците на рок-н-ролот во 55-та до ден денес многу слушам музика, сакам да знам кој што прави. Тоа не го правам само за да останам во бизнисот, туку затоа што навистина уживам во сето ова. На почетокот на кариерата Том беше редовен изведувач во Лас Вегас и една од најголемите атракции на градот, а тоа резултираше со пријателство со Елвис Присли и Френк Синатра. And I remember once I did an album of standards. And Elvis said, Еднаш направив албум со стандардни номери. Френк Синатра ми кажа повеќе да се фокусирам на свинг и стандардни номери, а Елвис тврдеше дека треба да ставам акцент на рок-н-ролот. Се чувствував одлично што добивав совети од две музички легенди. Том Џонс неодамна издаде албум со наслов 24 Hours. I can feel the attack. I co-wrote most of the songs on it, so it's more of a personal album. Коавтор сум на повеќето од номерите, така што тој е повеќе од личен албум. 69-годишниот секс симбол и натаму ја привлекува публиката, вели дека се чувствува удобно во ситуацијата. People tell me that I'm not trying to be somebody that I'm not. Луѓето ми велат дека не се обидувам да бидам некој кој не сум. И помладите ми велат така. Доколку поседувате сексипил, сметам дека не исчезнува преку ноќ поради тоа што стареете. Постои се додека го претставувате како што треба. Angels won't help me now. This fate is on my